Ново задолжување на пазарот на домашни хартии од вредност. Владата следната недела планира да се задолжи за 2 милиарди денари или 32,5 милиони евра. На 8 август е закажана аукцијата на државни обврзници, според проспектот за задолжување од Министерството за финансии. Веќе наредниот ден, односно на 9 август, по основ на доспеани долгови, државата треба да врати сума во износ од 19,1 милион евра. За задолжувањето се работи за хартии од вредност со рок на враќање од 6 и 12 месеци и 5 и 15 години. Станува збор за шестмесечни државни записи без девизна клаузула во износ од 150 милиони денари и каматна стапка од 1,5%, со датум на достасување на 14.2.2018. Аукција на 12-месечни државни записи без девизна клаузула во износ од 200 милиони денари, со каматна стапка од 1,8% и датум на достасување на 8.8.2018. Аукција на петгодишни државни обврзници со девизна клаузула во износ од 450 милиони денари и датум на доспевање 2022 година, и аукција на 15-годишни државни обврзници со девизна клаузула во износ од 1 милиарда и 200 милиони денари и датум на достасување 2032 година. Досега владата ја задолжи државата за околу 70 милиони евра, иако во минатото, додека СДСМ беше во опозиција, жестоко критикуваше за задолжувањата, како на домашниот, така и на странските пазари. Тие и во предизборната кампања велеа дека државата е презадолжена и ветуваа дека нема да има нови задолжувања. Од ВМРО-ДПМНЕ пак обвинија дека со ребалансот на буџетот се предвидува зголемување на задолжувањето за 150 милиони евра повеќе од планираното. Во однос на задолжувањето, објаснувањето од Министерството за финансии е дека согласно буџетот за 2017 година има потреба од финансирање преку задолжување на домашниот и на надворешниот пазар, односно дека задолжувањата на домашниот пазар нема да запрат, а се разгледуваат и опциите за надворешни задолжувања.